Работете пари, не барајте, трудот на истокот не вреди ни пет пари. Ова е заклучокот ако се направи анализа на платите во источниот регион кој што се најмали во државата, што овдешните граѓани ги става во инфериорна и понижувачка позиција. Не може човек да живее со 12.000 плата. Има луѓе што земат по 6.000-7.000 динара. Тешко, тешко. Па наручно деца ако имаш да ги школуваш. Сиромаштијата овде ја измерила и статистиката која вели во источниот регион се работи за 253 евра. Најблиску до нас е Струмичкиот со 269, следуваат Твардарскиот со 270, Охридскиот со 308, Пелагонискиот со 311, Полошкиот со 324 и Скопскиот со 400 евра. Иако ова е многу малку, состојбата во источниот регион внатре е уште полоша, зашто просекот секогаш понешто крие. Имено, просечна работничка плата во Штипе помеѓу 200 и 250 евра, но во останатите општини од регионот таа е дури и помала. Чисти ни 10 евра. Кај нас ги нема тие приходи од 200 евра. Минимална плата е до 100 евра, до 6.000. А дали ќе дое до 200 евра, тешко прашање. Зошто на толку мал простор има толку големи разлики во платите? Разликата во платите во полза на Скопје во тоа што таму се концентрирани поголем број на институции од финански карактер, осигурителни компании, понатаму има странски компании кои што има своји подружници во Скопје. Нова надеж за истокот се индустријските зони каде инвестиции и вработување најавуваат и странци и домашни, но тие досега поголема плата се уште не му донеле на никој.